Премиерот Мицкоски отфрла секаква можност за одржување предвремени парламентарни избори на пролет. Тој не ја прифати ниту опцијата на која се надева ДУИ, дека доколку победи на локалните избори, тоа ќе биде доволна причина за одржување предвремени избори. Оваа влада има полн легитимитет. Повеќе од 600.000 граѓани на изборите минатата година гласаа за оваа влада, рече Мицкоски. Јас разбирам дека има политички партии кои, освен поделби и, би рекол, националистички испади, немаат друга програма, па за да ги мобилизираат своите структури и гласачи, единствената работа која што можат во овој момент да ја зборуваат е да повторуваат предвремени избори, предвремени избори. И ВМРО-ДПМНЕ убедливо ги победи со историски резултат во 2021 локалните избори, па беше во опозиција 3 години. Но ДУИ, партија која ја предводи коалицијата на АИ, и натаму не се откажуваат и се убедени дека сепак по локалните ќе има предвремени избори. Menjëherë pas zgjedhjeve lokale ka zgjedhje parlamentare. Në qytet të Shkupit, nuk e di a i keni pa anketat. Raporti është pothuajse 8 me 2. Aleanca Kombëtare për Integrim vizavi Vlenit. 8 me 2 është raporti në qytetin e Shkupit. Shkojmë zgjedhjet e parakohshme. I dini rezultatet e zgjedhjeve të parakohshme. Do ketë qeveri të re prej në mars. Do ketë përbërje të re në qytetin e Shkupit. Ashtu që unë i kam përllogaritur të gjitha, edhe qytetin e Shkupit, edhe qeverinë. Во однос на предвремените избори, од Влен се против нивно одржување, додека од СДСМ велат дека тие се подготвени. Инаку темата за изборите ја подгреа токму премиерот Мицкоски, кој минатата недела ја остави отворена можноста, а за која од ДУИ силно се залагаат.